Сакам да ви опишам. Ама не е лесно. Но јас сетека се обидам. Кога таа се движи по улица, нога пред нога, такт по такт, си мислиш дека некој светот го затворил меѓу незините колкови. Ритамот на животот, такт по такт, тече меѓу незините слабини. Кога таа ќе застане, и времето застанува. Замислете за момент како запира времето. Таа седнува и високо ги прекрстува колената и секој стих го вика сонцето да изгрее и зајде на тие совршени колена. Ете таква е таа. Дали знаете за кого ви зборувам? Ви зборувам за една песна, која кога слушате се претвара во најубавата жена на светот. Cette chanson qui nous ressemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais, nous vivions tous les deux ensemble. Qui m'aimais, moi qui t'aimais, mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement sans faire. Et la mer va se sur le sable et pas des amants des unis. Благодариме.